Сушарите на сончева енергија се иднината во овој дел од производствениот процес во прехрамбената индустрија, тврдат експертите. Од таканаречениот тест, поради сѐ поголемиот интерес за нивна набавка и употреба, се преоѓа на сериско производство. Добивме грант од Фондот за иновации и технолошки развој, во кој што, значи, инвестираме во развој на овие соларни сушари, сертификација според ISO стандардите, добивање на CE сертификат и продажба низ Македонија. Досега имаме продадено неколку од овие сушари и се надеваме дека после две години, значи, ќе настапиме на Пловдивскиот саем и на саемот во Нови Сад за продажба надвор од Македонија. Поради штедливоста со над 80% од потрошувачката на електрична енергија, како и мобилноста, соларните сушари се баран производ на пазарот. Па да, имаат доста голема заштеда споредбено со другите сушари и овие се мали, тие се подвижни, можат да дојдат до било која рурална област или да се сушат, значи, капацитетот има од 120 до 150 килограми на ден. Производството на апарати корисници на обновливи извори на енергија се сѐ повеќе барани, бидејќи што помалку ставки во буџетот за трошоци, тоа е повеќе надеж кај производителите да создадат квалитетен производ.